среда, 5 јуни, на горниот кат од клубот Менада, на влезот во старата Скопска чаршија, врволица од луѓе, треба да почне јавната трибина на невладината организација Цивил Центар за Слобода со наслов «Крај на расипништвото». По најавата на првиот човек на Цивил, Џабер Дерала, беше емитувана јавната анкета што ја подготви членот на Цивил Дехран Муратов. Тема «Граѓаните да се изразат за неразумното и претерано трошење на јавните пари од буџетот на Република Македонија». Граѓаните, обрнете внимание, со тешки зборови ги обвинија политичарите дека расипнички ги трошат нивните пари. Чујте ја со внимание анкетата на Дехран Муратов. Што мислите за привилегиите на функционерите? Имат превише. Превише и не се контролиран. Цивил Центар за Слобода поднесе на иницијатива да се намалат тие привилегии. Што мислите за тоа? Треба се намалат. Треба. Што е превише, превише. И ги злоупотребуват. Само безредие. Старите го викаат тоа баши бузук. Катастрофално. Нема ред. А од озгоре све смрди. За да се среди тоа треба горе се очисти и одново се почне. Што друго да кажам? Инако на народот му е преко глава више. Да има некој ред, колку да е тешко се поднесува. Ама ово безредие, катастрофално е. Леле, дечко, да ти кажам, не сакам ни да коментирам. Искрено кажано, од политика довдека ми е. Не коментирам, немам коментар. Се знае кој е на функција, ќе си има привилегии. Обичниот граѓанин, тоа е. Цивил Центар за Слобода поднесе иницијатива за намалување на тие привилегии. Сметате ли дека ќе биде слушано? Мислам дека нема да биде ништо од тоа. Не верувам. Искрено кажано, не. Со оваа политика никако не може да исклучиме на крајни. Не, значи бесконечно. Европа, Европа, меѓутоа ништо од тоа. И да не ше ништо нема да биде. Оваа власт може да кажам дека е промашена работа, меѓутоа луѓето испаднаа многу изневерени, се излажаа мислеја дека ќе биде подоро, ми и тоа уште дабетер, уште полошо испадна. Нево што се надаве. Боже, за подобар живот испадна за обстанок за живот, така речено. Шо мислам, превише имаат привилегии. Значи, политичарите, па тие подоле од нив, извршители, нивни трчачи, како да ги наречам, да не речам шофери и така натака. Ако министерот ја вработил сестра му, шоферот ја вработил цела фамилија. Како успеал? За него никој не збори. Цивил поднесе иницијатива за намалување на тие привилегии на функционерите пред извесен период. Што мислите за тоа? Па, добар корак е тоа, ако сте поднеле нешто за да се тоа намали, и треба да се намали. Народот стенкаме, ништо нема, промена, ништо. Значи, в животот ништо не осетјаме нешто на подобро, нега само гледаме, еј, тој украл толку милиона, оној украл толку милиона, ај ќе го судиме, ај ќе го вратиме, ај ќе го ослободиме, и на тоа се завршуват сите тие работи ни. Преголеми привилегии имаат, што не е во ред. Значи, народот ние ќе ги избереме на избори, ќе им дадеме места тамо за да ја водат државата за подобро на народот, они само лично за себе си работат и ништо повеќе. А, много не се разбираме таа работа, да. Е, нивна работа и нивна одговорност. Те за привилегиите на политичарите? Не сум тука, од Софија сум. И не харесвам привилегиите на политиците. Мислам дека е безобразно и претерано. Трошат пари на народот. Претерано. Од држава толку ли има пари, толку да се земаат, не биде на работа. Цивил поднесе иницијатива за намалување на тие привилегии. Што мислите за тоа? Ја поддржувам со цела душа и срцето. Политичари само тоа гледаат, привилегии, ништо друго. Само тоа. Каков народ, каква држава. Ништо. По најавата на трибината, прв говорник беше
првиот човек на Цивил Центар за слобода Џабир Дерала. Се разбира, ние сме во право доколку се согласуваме или го одсликуваме расположението, барањата, односно ставовите на граѓанките и граѓаните на нашата земја. Јас би сакал да кажам уште на почетокот неколку збора за тоа како ја замисливме оваа наша денешна средба. Се работи за тоа дека ние не мислевме да поканиме експерти со или без наводници, политичарки и политичари, совесни или несовесни и така натаму, туку побаравме да дојдат сите што се заинтересирани за оваа тема. Заради тоа што се однесува на јавниот интерес, се однесува на јавните пари, се однесува на парите кои секојдневно сиромашните граѓанки и граѓани на нашата земја ги одвојуваат за да можат да го хранат овој робусен, навистина многу робусен, а сепак недоволно, а честопати и тотално неефикасен систем. Тоа што ние во периодот од 14 мај, кога го пуштивме првото сообщение до јавноста за тоа дека не се согласуваме повеќе со огромното ниво на привилегии, повластици, бенефии, расипитништвото кое функционерите од било која партија, функционерите од било кое ниво на системот го спроведуваат со децении наназад, ние бевме, морам да кажам, многу позитивно изненадени од реакцијата. Во првите неколку часа ние имавме илјадници реакции. До сега до Цивил стигна најразличен вид реакции, од кои најголемиот дел, ако не практично сите реакции, се позитивни. Добивме во првиот час, веќе во првиот час ја добивме и првата реакција од политичари, кои веднаш декларативно се изјаснија дека ја поддржуваат оваа иницијатива. Зашто им благодарам, се разбира, и во име на Цивил и во лично име, но во понатамошните реакции на уште неколку политичари, во кои ретко кога можевте да го слушнете името Цивил, без оглед на тоа што ние започнавме таа иницијатива, се разбира, не сме ни први кои зборуваат на оваа тема, но бидете убедени дека решени сме да бидеме последни што зборуваат на оваа тема, до моментот кога тие барања што ги поставивме и доставивме до собранието на нашата земја, ќе бидат исполнети. Тоа што е многу важно за нас исто така да кажеме за денешната средба е дека од оваа денешна средба би сакал да излеземе уште поорганизирани и дел од вас ве поканувам во име на организацијата да бидете дел од една граѓанска работна група која ќе работи на спроведување на оваа иницијатива. Исто така подразбира подготовка на законски и други проекти, односно подготовка на документи, регулатива и се разбира планови за тоа како ќе ги спроведеме овие наши, како да бараме да се спроведат овие наши барања. Како реакции од граѓаните на оваа трибина беа извлечени заклучоци од анкетата што ја видовте. Функционерите безобразно и разумно ги трошат парите на граѓаните. Преку глава ние од политика се знае дека секој што доаѓа на функција ќе си има привилегии, а народот не знае што да прави. Политичарите имаат премногу привилегии, но не само тие, туку и нивните помошници и извршители. Се разбира, ова е долугодишна тема кај нас во нашето општество и секогаш и актуелна и ќе биде актуелна се додека не се постигне значителен прогрес во нашето општество, околу тоа за кое што се залагаме сите ние оде што сме присутни и веројатно ќе допренесеме сепак да се стави крај еднаш за секогаш на расипништвото на нашите избрани именувани функционери. Не знам, ако добро забележав, би сакал да дополнам. Мислам дека во едно од барањата беше укинувањето на јас се залагам тука и за драстично намалување на патните трошоци, особено беа актуелни изминатиот период. Патните трошоци имаше едно законско имаше законски обид за намалување на патните трошоци на пратениците и за околу 30% се намалија, меѓутоа не е тоа доволно. Не е тоа доволно и сметам дека
многу по-драстично треба да биде намалувањето на падните трошоци за избраните и именувани функционери. Тоа така ми падна на памет и се разбира дека јас ќе се вклучам во работната група на ЦИЛ и ќе дадам свој придонес во тоа што сметам дека е исправно и дека е праведно во нашето општество и дека ако реално нашите ако навистина, а не само декларативно, нашите функционери се залагаат за еднаквост и социјална правда, нема да останат глуви на сето тоа што ние го бараме и дека ќе излезат во пресет на брањата кои што ќе ги доставиме до нив. Што се несува до сугестијата да се изврши драстично намалување на патните трошоци, ние сметаме дека со драстично намалување на возниот парк автоматски ќе се намалат патните трошоци и на функционерите може да им се понуди она што и во едно кралство Шведска им се нуди на функционерите, а тоа е бесплатни возни карти за користење на јавниот превоз. Може би во таа смисла, доколку им се дадат вакви бесплатни билети, кои ќе се најдат во иста ситуација со мнозинството граѓанки и граѓани кои се којдневно мачат со јавниот транспорт, може би тогаш ќе преземат известни мерки за да го подобрат јавниот транспорт со кој и тие патуваат. Мора да се работи на практични решенија и секое возило кое се користи на товар на граѓанките и граѓаните мора да помине низ комисија. Не може да се користи туку така. Едноставно, вие имате општини во кои има безброј возила кои цело време се возат наоколу за необјасниви причини. Нема зошто тоа да има толку многу возила. Општини или државни агенции, институции кои немаат врска со работа на терен. А имате ситуација во која немате доволно амбулантни возила. Немате возило за превоз на ученици кои живеат подалеку од училиштето, во руралните средини и така натаму. Знаеме сите за случајот транспортери, сето тоа. Значи, таквото нешто не смее да се дозволи, едноставно тоа треба да биде јавен интерес на сите деца да им се обезбеди превоз, удобен, здрав превоз, за да можат да одат на законски обврзувачкото основно училиште. Контрола, ќе ми дозволите само контрола, собрав некои зборови кои што ме погодија, Билјана рече алчност, Гоце рече дека јас сум тука, ќе продолжам. Џабир спомна дека имал одзив голем на тоа што мерењето на пулсот, сакав да кажам, од Гоце. И баш така, ако сакаш да измериш пулс, треба да го најдеш местото каде се мери пулсот. Има две места, нели? Или на раката, или тука околу вратот, така ги учат медицинарите. Значи, не мора да луташ да го барам пулсот и вие пак сте го нашле пулсот. Имаме шведско искуство овде. Шведска маса има. Значи, шведска маса и та контрола која што кажа господинот, е таа само контрола која што често би сакал да речеме со оганот. Треба да се најде дистанцата. Преблизу до огнот, те гори, предалеку не те топли, треба да ја најдеш дистанцата со парите, со животот, со тоа што ќе го кажеш, го мислиш, го слушаш. И таа равнотежа, тој е талон кој што ние го бараме, расипништво на македонски, нешто расипано, уште по-оштро звучи алчност и по-точно шпрдорим, нешто кое што го you handling it, го хендлаш, ама не го хендлаш како што треба. А турски има еден израз, се вели доимајан гез, ненаситно око. Ќе кажам една анекдота за таа, ја слушнав од Шабан Трстена, многу е силна, како што е тој. Е, ова шведска маса, значи тој што организирал средби, како ова, обично има пијачка, може да нарачаш една, две,
и можеш да имаш и шведска маса, и нашава влада, нашиве функционери имаат шведска маса. Но и во таа шведска маса има една чинија, една пајнца по-хрипски. И таа чинија е еталонот. Јас мислам дека нашиот еталон, затоа што можеш да земеш еднушка, па ако не ти е срам или си многу гладен или никој не те гледа, одиш по втор пат и по трет пат, некој закаснал, не доаѓа ни до едно нешто кое што го има на шведската маса. И тоа не е фер. Точка. Нема дискусија. Не е фер. Значи, некој детенце, Джаби рече, можеме да спасиме десетина деца. За сите тие родители, тие дечиња, идни министри, Нобелови и не знам какви добитници, и едно да е, од целава кампања, е голем успех. Еден ден да поживее повеќе, е голем успех. Тамара и сте ги... Е, сега, анекдотат. Некој многу сиромав се истетерал некако и влегол кај кралот, ги поминал тие 7-8 стражари, не го виделе. Кралот рекол, кој свети пријателе? Јас сум рекол, ваш поданик, немам ништо веќе, готово. Те молам, направи нешто, твоја работа да направиш нешто. Како влезе овдека, неколку глави летнали од тие стражарите, кажи, рекол шо е, немам, мораш нешто да ми направиш, аз не можам да живеам веќе, не. И такви ги имаме многу граѓани, кои што, рече граѓанинот на видеото, стенкаме. И кралот му рекол, добро, ќе ти дадам една шанса. Во филан место има едно езерце, земи јадица, оди фати, колку риби ќе фатиш, помножи го со 10, ќе земеш злато. Но знаел дека езерцето е празно, нема риби. Отишол граѓанинот со јадица, фрлил, од изгрей сонце до зајди сонце. Тако бил договорот. И тој трга со, и се по потиштени, по така, каков късмет сум имал, не можам да фатам ништо. И таму приквечер тргнал едно око, рибно, рибино око. На јадицата се фатила. Ех, късметот мој рекол, тоа е, барем за вечерва ќе има нешто за дечињата, со рибно око отишол пред кралот и му рекол, тоа го фати тоа. Измерете го, рекол. Ставиле да го измерат, не можело тоа. Ставај злато колку сакаш, тоа око не мрдало од место. И некој му рекол, советник на кралот, од овие многу советници кои што ги имаме ние, многу советници, му рекол, кралу, овај ќе биде крал, ти ќе бидеш на негово место. Чаре да прашаме од старите, од тие кои што не ги сакаме. Прашале еден стар, рекол, земете малку земја од гробно место и само малку потурете на тоа око. Таму каде што нема алчност, нема завршува тука, ништо не земеш со себе, малу истурили од тоа земјата и се изравнал. Јас би застанал на алчност од Билјана, кој што го рече. Ние имаме голема алчност, стрвност, грюкси на албански, доимајангес на турски. Око што не сака да се насити. И тоа влече корени, и овде ќе завршам, се извинувам, тоа влече корени од немање воспитание дома и многу лош здравствен систем. Родителите, сигурен сум во цела Македонија, кога одат во посета, им велат на децата, немој да грабаш од тоа што има намаса. Земи си едно-две, ама немој, ке речат, немаме ништо. Овие наши пратеници, сигурен сум дека и ними им е кажано, но сигурно се опијануваат од таа победа. Не е ист човекот кога е на ова страна и на таа страна, а ова што го рековте со 120 на 80 еталонот треба да е просечната плата. Ние веќе имаме еталон и тоа е минимална плата, за максимална немаме слушното, но имаме средна просечна плата во Македонија. Просечната плата е метарот, еталонот, урнекот. Урнекот треба да биде, пратеникот ќе има 3 пута просечна плата, 2 пута просечна плата, 3,5, 4,5, не знам како ќе се договорат, ама тоа ќе биде.
И тој после ке си работи таа просечна плата да биде повисока, за да му се помножи нему пута 4 пута 3. Цивил го нарекуваат прашинарска невладина организација, ама кога цивил оди на пат со едно или две возила, едното е джоа службено, не сум сигурен како се води во невладината организација, кога што ја знам, веројатно и приватно, ама го водиме како службено. Другите се едно-две кои се менуваат се приватни. И тоа е тоа. Ги возиме како службени. Во колите одат по четворица, полни се автомобилите, не заради тоа што... Добро, и заради тоа што дел од цивил, почнувајќи од мене, се по габаритни луѓе, па не може да собере петмина. Друго, заради тоа што носиме многу опрема, камери, банери, маса, говорница, звучници, фотоапарати, компјутери, секој нормално. И некогаш кога се носи големиот видео бим, нема место ни за тројца во автомобилите. Некои од нас и шмејки носат. Да, имаме дури и такви, тоа е родова еднаквост и меѓу машките што носат шминки и огледала. Но добро, тоа е заради видео настапите. И сега и ние сме луѓе од крв, кожа, месо и ние патуваме некогаш и со стотици километри во еден ден. Не сме еднакви со парламентарците, нас не ни дале доверба илјадници луѓе или десетици илјади луѓе. Но и ние работиме нешто што го сметаме за корисно за ово обштество, за овој народ, за сите нации, религии и слично во оваа држава. Сега си велам, ако можеме ние, веројатно можат и тие. Пред два дена, пред три дена, заради сите овие наши хаоси со посетата на првиот човек на НАТО и уште 30 души од Евроатлантскиот совет, со победата на Вардар, историска, со се она што ни се случи со новивањето и после тоа некако пројде веста дека се запалил автобус за превоз на ученици. Да. И така си пројде таа вест, нормално. Имаме кривично дело во кое се одговара за дубарите со превозот на ученици со скапаници. Ако со тие превозни средства се превезувале само ученици, да не се превезувало нешто друго, тоа ќе докаже судскиот процес, но се запалил тој автобус, за среќа нема жртви и се супер и се е одлично. Не сум од оние што ќе кажа дека требале да се купат коли за брза помош на место Македонија да иде на Евровизија, ако сме држава на која е до пеење, ама нам ни е до плачење, птен дојде на работа, нека се оди на Евровизија и со по двајца представници. Нека се даваат и по половина милион награда за приватен ракометен клуб. Јас да имам фирма и да ми пропадне, ќе ми прогласат стечај на господинот кој е собственик на ракометниот клуб и кој 9 месеци не им дал плати на вработените, никој не го блокирал, фирмата постои, се уште и го наградија со милиони денари, 100.000 евра. Значи не сум ни против тоа. Ако оваа држава има пари, и ако оваа држава сака да вложува во спортот, може да измисли закон за меценство или меценарство, не сум сигурен како тоа се вика, може да работи на собствената промоција за туризам, политичка, економска, за инвестиции, било каква, и преку Евровизија, и преку сите светски и европски првенства, и така и треба. Оти спорт, од музиката, ние сме и како нација први за Джинкарлака. Тоа е најдобро за промоција, но не можам да разберам зашто 120 луѓе, ето и народ ги гласал, за жал дел од нив го гласал символот на партијата, непознавајки ги воопшто. Но не можам да сватам зошто тие луѓе морат да се возат на сите седници, на сите комисии, каде што се членови, затоа да им се плаќаат патни трошоци, патарини, дневници и се останато, доколку се посветени на работата за која во тој предизборен период рекле дека животот ќе го дадат за народот, нацијата и сите нас. Дали невладината организација Цивил е и ќе остане како прашинарска невладина организација, како што изрекна Синиша Станковиќ, зависи од тоа колку поддршка ќе добијат од нас граѓанките и граѓаните на Македонија
во нивната акција за кастрење на буџетското расипништво со високите плати на политичарите, разните нивни надоместоци, дневниците, патните трошоци и слично. Далеко е Скандинавија, нели, каде највисока повластица на политичарите е бесплатно возење со градскиот превоз. Кога во Македонија тоа ќе биде случај, не знаеме. Би се надоврзала на вашата, на вашиот предлог, функционерите или претениците да трошат просечна плата. Меѓутоа, мислам дека вие имавте пута 2 или пута 3, небитно. Јас мислам дека моментално и треба да ја трошат само просечната плата, зашто разликата помеѓу минималната и максималната плата е многу голема. Практично ние во Македонија не имаме средна класа, па многу ретко луѓе за жал земат и таква просечна плата, што најдобро би било денешните функционери баш да го искусат живеењето со таа просечна плата. Иначе сум тука за тоа што ја поддржувам иницијативата и се надевам дека ова иницијатива и би го продолжила баш размотувањето на копчето и не само државните институции, меѓутоа да се намали јазот, да се намалат злоупотребите и не само на сите буџетари, на работниците и во приватен и во државен сектор. Затоа што огромна е разликата помеѓу најбогатите и најсиромашните. За жал, ние сме сепак социјална држава и кон тоа се стремиме. Значи, ова не е само иницијатива за да се укинат доживотни пензии и апанажи. Ова е обид многу сериозен кој, на кој навистина ќе се држиме до крај да се укине секоја привилегија која е на товар на граѓанките и граѓаните на нашата земја. Секоја привилегија која произлегува од алчноста, од потребата да се злоупотреби моќта, односно функцијата, односно јавните ресурси и пари, мора да се укине. Почитувани гледачи, ова беше емисијата за крај на расипништвото. Довидување и пријатно!